Во изминативе 24 часа во Кочани се регистрирани 21 нов случај на позитивни на COVID-19. Изминативе денови забележан е пораст на пациенти кои што се хоспитализирани во COVID-одделенијето на интерно во Кочани. Моментално се лекуваат 17 пациенти, од кои 5 со потешка клиничка слика и се на постојана кислородна подршка, информираше директорот на Обшта болница со проширена дејност Кочани доктор Александар Серафимов. На интерното одделение во Кочани има 25 болнички кревети кои што се подготвени за лекување на ковид позитивни пациенти, но доколку се јави потреба, ќе биде ставена во функција и модуларната болница. За време на викендот беа примени 20 пациенти, што значи дека од недела на недела состојбата со вирусот бележи благ пораст, па затоа надлежните апелираат до граѓаните масовно да се вакцинираат, за да се спречи ширењето на вирусот и да не дојде до нагло зголемување на бројот на новозаразени со потешка клиничка слика. На вакциналниот пункт во Кочани има доволен број на вакцини, но мала заинтересираност, додека бројот на активни случаи и позитивни на COVID-19 во нашата општина е 166.